Почитувани, добар ден. Гостен во неделното интервју на Радио Слободна Европа е началникот на Генералштабот на армијата на Република Македонија, генерал подполковник Мирослав Стојановски. Господине Стојановски, Македонија веќе неколку години чека за влез во НАТО. Во меѓувреме намален е и буџетот на армијата. Дали со тоа страдат и реформите во војската кои што треба да се спроведуваат според НАТО стандардите? Јас би рекол дека страдат е малку груб збор. Секако дека тоа има влијание, меѓутоа тоа не е причина армијата на Република Македонија да не ги исполни обврските кои ги има во однос на партнерскиот однос со НАТО. Јас би сакал уште еднаш да подсетам дека армијата на Република Македонија согласно уставот има свои надлежности и обврски, дека армијата на Република Македонија е атрибут на независност и суверенитетот на Република Македонија и не е никаква тајна дека армијата во изминатиот период е успешна институција, меѓутоа тоа не значи дека во неа не треба да се инвестира. Во секој случај буџетот влијае на процесот на модернизација и опремување. Можам слободно да кажам дека последните години тоа е успорен и без оглед на тоа која политичка елита се наоѓа на власт, ќе си земам за слобода тоа да го кажам, потребно е да посвети поголема внимание на одбраната, од причини што одбраната е пред се гарант на безбедноста и суверенитетот на една суверена држава. Велите страдање е тежок збор. Спомнавте дека намалениот буџет влијае врз модернизацијата. Како се тоа влијае врз војничкиот стандард? Па она што би сакал да го кажам е дека кога се работи за извршување на задачите кои ги има армијата на Република Македонија, тоа има свое влијание, меѓутоа не во толкава мерка да не ги извршуваме квалитетно поставените наменски задачи. Мора да кажам дека персоналот на армијата е движечката сила, ако може така да се каже, во реформските процеси и од тие причини мора да ги има необходните услови каде што секако значено место завзема и стандардот за живот и работа, како во воените објекти, така и од надвор од нив. И од тие причини заслужуваат поголемо внимание, затоа што тие се и заслужни за постигнатите резултати. Дали армијата е во втор план во однос на МВР, имајќи ги в предвид по ниските плати на војниците и по малиот буџет за арма во однос на МВР? Видете, јас не би го коментирал тоа од таа гледна точка или од таа перспектива дека една институција добива повеќе од другата. Факт е дека и двете институции имаат значено место и улога во безбедносниот, а армијата во одбранбениот сектор и дека е потребно системот да посвети внимание и на едната и на другата институција, бидејќи една со друга се многу тесно поврзани, посебно кога се работи за некакви специфични ситуации и услови каде што и двете институции ќе бидат ангажирани. Оттаму, ние на нашите редовни реферирања укажуваме на тоа какво влијание може да има намалување на буџетот, посебно кога се работи за развој на армијата на средноручен и долгорочен план. И доколку не се посвети внимание на ова, може да се случи во наредниот период да настанат и одредени проблеми. Какви проблеми? Па проблеми во смисъл дека армијата е навистина специфична институција. Специфична во смисъл дека е еден од носечките столбови кога се работи за реформските процеси. Нашето приближување кон НАТО пред се и во многу зависи од реформите во одбранбениот сектор. Значи, потенцираме одбранбениот сектор, доколку финансиски не се поддржани реформските процеси, не само во армијата, во било која саката институција, дека тие или ќе бидат успорени или дека ќе бидат загрозени. Јас искрено се надувам и очекувам врз основ на проекциите кои се направени за растот на бруто националниот производ во наредниот период, дека тоа нема да се случи и дека буџетот за армијата во наредниот период ќе расте и ќе се врати на оние позиции кои ги имавме пред повеќе години. Како се одразува врз арма тоа што Македонија не е членка на НАТО? Па јас мора да кажам и да бидам искрен, бидејќи јас сум дел од тој процес, дека може би полека е забележителен замор и едно незадоволство кај припадниците на армијата, заради тоа што од
еден непринципиелен однос на нашиот јужен сосед, поврзан со познатиот проблем со името. Она што ние се изборивме да го добиеме како заслужена награда за сите напори кои се вложени во процесот на приближување кон НАТО, се уште не сме полноправна членка на НАТО. Бидејќи меѓутоа ние немаме време многу да се бавиме со тој замор и со таа разочараност, од причини што носиме голема одговорност, од причини што сме дел од реформските процеси не само во Република Македонија, туку и во НАТО, и оттаму во многу ќе зависи нашето идно членство во НАТО од тоа што армијата ќе го превзема во делот на исполнување на превземените обврски. Докаде е идејата за заедничка балканска мисија во Афганистан? Како тоа ќе се реализира и како ќе се финансира? Значи, Република Хрватска го иницираше ова како проект. Школото е веќе воспоставено во Афганистан. Се покажа голем интерес од земјите во регионот, бидејќи се работи за мултинационален состав, да учествуваат и конкретно во рамките на тоа школо. Кај нас во Република Македонија постои политичка волја да припадниците на армијата земат учество во тоа школа на воена полиција. Во армијата се направени потребните проценки и армијата има можности и капацитети да испрати свој персонал во таа мисија. Во секој случај, ова ќе биде пред се потврда за добрата регионална соработка помеѓу државите и второ, ќе биде уште еден нов пример за формирање на комбинирани состави од причини што е многу полесно за секоја држава индивидуално, кога се делат капацитетите и се формираат по големи состави, на тој начин и трошоците за учество во мисија се помали во однос на индивидуалното учество на државите во вакви иницијативи. Вие станавте почесен член на Националната гарда на Американската сојузна држава Вермонт. Дали може да се случи генерал подполковник Мирослав Стојановски да стане врховен командант? Имате ли политички амбиции, например, да станете председателски кандидат? Добро, ќе бидам искрен, малку нечудно, туку изненадувачко прашање. Јас и во минатото, кога сум бил припадник и на друга армија, никогаш не сум размислувал за тоа дека ќе се одлучам за политички ангажман од причини што припадноста на армијата не подразбира такво нешто. И се залагам со сите сили, заедно со своите соработници, армијата да остане деполитизирана институција, каде што пред се главна препорака ќе биде квалитетот на персоналот и нивниот професионализам. Така да во овој момент воопшто не размислувам за такво нешто. Се уште има незавршени работи во армијата и се надевам дека и после моето заминување од оваа должност ќе бидам во позиција и во можност да помогнам на сите оние кои се заинтересирани за една таква помош, а реформските процеси успешно да продолжат. Од самиот почеток сум вклучен во партнерската програма и Република Македонија, благодарејќи на таа соработка со Националната гарда на Вермонт, во армијата на Република Македонија доби навистина добар партнер, партнер кој придонесе во изминативе години армијата на Република Македонија да биде навистина поуспешна, по-голема, по-мокна. Кога зборувам за мокна, не мислам на бројот на војници и на опремата која имаме, туку помокна во смисол дека е многу поискусна во однос на почетоците во 92 година. И круна на нашата заедничка соработка е нашето заедничко учество во Афганистан, каде што нашите припадници 9 месеци беа заедно со Националната гарда на Вермонт. Се надевам дека ова ќе придонесе уште повеќе да се зацврстат нашите односи и да се отвори нова перспектива во нашите взаимни односи. Ви благодарам за разговорот. Благодарам и на вас. Го следевте неделното интервју на Радио Слободна Европа. Пријатно.